Бројот на лица кои бараат работа и се пријавуваат во Агенцијата за вработување во Македонија континуирано се намалува. Од почетокот на годинава, секој месец агенцијата бележи пад на невработените. На почетокот на годината имало 90.214 невработени граѓани, а веќе во февруари бројот се намалил на 89.340 невработени. Во март има ново намалување и тогаш вкупно невработените биле 88.661 граѓанин, а веќе во април нивниот број се намалил на 87.621. Трендот продолжил и во мај месец, кога биле пријавени 86.116 граѓани кои се невработени, што е намалување за 4000 лица. Бројките на агенцијата покажуваат дека најтешко се вработуваат лицата кои остануваат подолги години под заводот и лицата кои се повозрасни. Најголема група меѓу невработените лица се оние кои бараат работа од 5 до 7 години. Веднаш зад нив се оние кои бараат работа над 8 години и третата група на најмногу пријавени невработени се оние што туку останале без работа. Статистиката покажува дека лицата на возраст над 55 години, како и оние над 60 години, кои имаат само неколку години до пензионирање, најтешко можат да најдат нова работа, во случај да станат невработени. Групата на граѓани на возраст меѓу 55 и 59 години е најбројната група меѓу невработените пријавени граѓани во Агенцијата за вработување на Македонија. Без оглед на позитивниот тренд, невработеноста и понатаму е проблем, поради што владата за оваа година промовираше пакет мерки за самовработување во висина од 40 милиони евра. Стимули има и за компаниите кои ќе вработуваат, а специјален додаток е предвиден и за младите повратници од странство кои со работа сакаат да продолжат дома.